يستحي في الخطى والدموع الشيرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على عبده ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه الذي لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين، الآن وقد عصيت من قبل وكنت من المفسدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنهم أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بدع وسبعون أو بدع وستون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. صدق الرسول صلى الله عليه وسلم فيما قال أو كما قال. Благодарност му припаѓа секогаш и од секогаш и за секогаш на Господарот Аллах Азза ва Джелле, оној кој го создаде човека во најсовршена форма, кој го накити со бројни благодети и дарови, а најголем благодет кој нема цена, благодет кој се постигнува среќата и на дунја и на ахирет, е благодетот на верата, на иманот, на вербата во Аллах Азза ва Джалла. И затоа хидајетот, упатството, патоказот, верата е дарот Аллах Джалла Джалалуху бесценет. Бидејќи пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем кажал ена дунја, овој дунјалук Аллах Азза ва Джалла го дава лимен јухиб ва лимен ла јухиб. Дунјалуков Аллах го дава и на оној што го сака и на оној што не го сака дунјалуков. И затоа ако погледнеш во свет, ќе видиш луѓе кои се неверници, кои се безбожници, поседуваат голем капитал, поседуваат голем капитал од оваа дуња, иако не веруваат, иако го негираат на Аллах Азза ва Джалла. Тоа е доказ она што го рекол пејгамбер со селем, дека дунјалуков Аллах им го дава и на верници и на неверници. Валакин, меѓутоа, иманот, верата, цврстата верба во Господарот на световите, ла јутил имане илла лимен јухиб, а иманот Аллах не го дава освен за оној што го сака. И затоа, ако човек осети во душа дека има иман во Аллах Азза ва Джалла, а ние ќе видиме што е иман, тогаш нека се заблагодари на Аллах Азза ва Джалла што го осетил најсладкото нешто на оваа дунја. Бидејќи шехол Ислам Ибн Темије вели енна фи дунја дженне, на овој дунја лук има дженнет, мен лем јадхулуха фи дунја ла јадхулуха л'ахира, оној кој нема да влезе во тој дженнет на дунја, нема да влезе ниту во ахиретскиот дженнет. Па го праша, кој е тој дунјалучки дженнет? Рече, тој е иманот, верата во Аллах Азза ва Джалла. Тоа е длабоко, неколебливо чувство, осет, свест,
дека Господарот е оној кој те одржува на оваа дунја, кој те дал на овој свет и дека кај него ќе се вратиш еден ден. И затоа во овој момент доаѓа на израз теохидот. Овој поем многу луѓе го спомнуваат, меѓутоа не знаат што е теохид и како се дели теохидот. Тоа е исповедање на едноштвото на еден Аллах Азза ва Джалла. И тоа е разликата меѓу исламот и другите вери. Бидејќи единствено само во исламот имаме чист теохид, чисто исповедање на Аллах Азза ва Джалла. Без примеси на ширк, без примеси на посредство и слично. Е сега, теохидот. Тоа е нешто за која Аллах Азза ва Джалла ги пушти сите пејгамбери. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليهم أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. И нема пејгамбер кој Аллах го пуштил на оваа земја, а да не му објавил да тој им пренесе на народите да го обожаваат само еден Господар. Е сега, овој теохид има три гранки. И ако видиш, оној кој ги не познава или негира овие гранки на теохидот, тој испаднува од вера. Тој нема комплетна вера. Прво, теохид ар-рубубије, теохид на господарството. Што значи тоа? Тоа значи ифрадуллахи бир-рубубије, свест и признавање дека се што гледаме околу нас во Вселенава, дека Господар на сето тоа е Аллах Азза ва Джалла. Признавање на господството на Аллах Азза ва Джалла. Овој вид на теохид денеска може би го имаат и 80% во свет. Овој теохид. Видеше, кого и да прашаш, освен оние кои се атеисти, кој го создал небо? Че Господ. Ова во чии раце? Господови раце. Овој теохид го имале и мушрици во Мека. Че кога дојде пегамер, салаллаху алейхи ва салам, во Мека, и Аллах му вели, وَلَا إِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. Ако ги прашаш, нив, кој го создаде небесата и земјата, لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. Че речат, Аллах. И добро, ако вика дека Аллах, тоа зошто се кланяат на кипови? Е, тоа значи дека тие го спознале теохидот на господство. Дека Аллах е Господар. Ама вториот теохид и третиот ќе видиме дали ги имаат. Вториот теохид, за кој е секој верник задолжен да верува, е теохидул улухија. А тоа е теохид признавање на Аллах со робување и служење на Аллах Азза ва Джалла. Ако ти рекла дека Аллах е наш Господ, ама се планјаат на кипови, дали тоа се прифаќа? Ако човек рече, јас сум муслиман, денеска чума не се одзвие на Аллах повик, дали тој е муслиман? А тој вели, денеска чума, ја не одам на работа. Джума е, не одам на работа. Е, добро, не одиш на работа. А дали одиш во джамија? Не. Имаме такви луѓе. Значи, джума ја почитува, а господарот на джума не го почитува. Не дошел на джума. Ова дали се прифаќа? И ова дали вреди кај Аллах Азза ва Джалла? Не вреди. Теохидул улухија, искажување на едноштво за Аллах преку робување, преку обожавање. Јас велам дека Аллах е мој Господ, да. Ама треба да му служам на Аллах Азза ва Джалла. Треба да го потврдам мојот иман и мојата вера во Аллах Азза ва Джалла преку пост, преку намаз, преку доброчинство, преку правење на добри работи и избегнување на харами. И че го обожавам Аллах Азза ва Джалла, како што ми наредил Аллах, وَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِسِينَ لَهُ الدِّينَ. И обожавај го Аллах искрено. Искрено исповедајќи ја неговата вера. И трет вид на теохид е теохидул асма ва сифат. Дека Господарот Аллах Азза ва Джалла
има своји посебни имиња и својства. Тие имиња, како што рекол Пегаз Селем во хадис Бухари, тие се 99 имиња. Кој ќе го научи стотото име, да халаджен. Мен Ахсаха, кој ќе ги научи нивното значење, работи по нивната импликација, тој ќе влезе во дженет. Што значи тоа? 99 Аллах имиња. Има Аллах име Ел-Хабир за се известен. Не му се потребни репортери на местото. Ел-Алим, Аллах се знаете. Аллах Куран ва'алему анна Аллаха яълему ма фи анфусикум фахзару. И знаете дека Аллах знае што е вашите души. Па внимавайте. Ти можеш со уста да кажуваш колку си верник, меѓутоа во срце, во душа, тоа го знае Аллах за джалла, познавателот на видливо и невидливо. Познавање на Аллахови својства игра голема улога во живот. Ако ти научиш дека инна Аллаха хува Разак, дека Аллахово име е пример Ар-Разак, оној кој дава риск. Аллах дава риск. А човекот е должен да го печали. Човекот е должен да вложува труд, да стигне до него. Кога ќе сватиш дека Аллах го држи рискот, не е луѓето, тогаш ти си силен. Тогаш ла јахафу леумата лајн. Тој не се плаши од укорот на укорувачите. Тој зборува силно, цврсто, неголепливо и не се плаши. И кога ќе му се зголеми риск, исто му е. И кога ќе му се намали, тој знае дека тој е Аллах джелле джелалехо. И затоа кога го прашале на Хасан ел-Басри, од каде ја постигна таа висока положба, степен на иманот, рече, убеден сум дека рискот е ке Аллах, не ке лужето. И смирен сум. Моето е да се трудам. А Аллах ме кој ќе го донесе и кој ќе го пушти рискот. Знам дека ќе умрам и се припремам за умирачка. Знам дека Аллах ме гледа и тогаш ги правам делата како што Аллах бара. И сега иманот, иманот има свои гранки. Во хадис Бухари, муттафакун алейх, потврден хадис на Пејгамбер селем, рекол Пејгамбер салаллаху алейхи ве селем, ел иману бидауна шуабе. Иманот има 70 ограноци. Ау си тун или 60. Е сега, е алаха, кој е најголем степен на иман? Ла илаха илла Аллах. Потврдување, сведочење дека нема друг Господ кој заслужува да го обожаваш. Не да го изговараш, да го обожаваш. Дошто и мушриците во Мека, и политеисти, и атеисти, сите викат Господ. Нашиот Господ, Аллах Джелле Джелалуху, кој ние го веруваме, тој е чист од секоја слабост, тој е чист од секоја мана, тој нема потреба за посредство, за да му се робуваме. Да му робуваме преку посредство до Аллах Джелле Джелалуху. Е сега, иманот, највисиот степен на иманот е ла илаха илла Аллах. Ова ла илаха илла Аллах има услови. Улемата да спомнува 7 услови на ла илаха илла Аллах. Ако ти дојдеш со ла илаха илла Аллах, меѓутоа не ги спомниш условите на ла илаха илла Аллах, не ти вреди ке Аллах джелешан. Пример, си дошол во џамија. Си се облекол. Кланиш. Си занијетил. Си свртил кон кибли. Сите услови ги имаш. Немаш абдес. Немаш намаз. Значи мора да ги исполниш условите. За да биде нешто примено. И ла илаха илла има услови. Па потоа вели Пејгамбер селем, во еднаха нависок степен на имане ла илаха илла Аллах. А тоа значи да биде сигурен во постењето на Аллах, да биде сигурен во она што Аллах го рекол, да биде сигурен дека еден ден ќе излезе спред Аллах Джелле Джалалу и дека постои дженет и джехеннем. Најнизок степен од тие делови на иманот е да отстраниш од пат пречка. Да отстраниш од пат пречка. Било камен, било гранка, било некоја друга пречка, тоа е дел од иманот. Потоа вели вал хајау шубату мин ал иман, а исрамот е од ограноците на иманот. Е сега, иманот овде ке е спомнат
во три вида. Ла илаха илла-ллах, остранување пречкот пат и срамот. Е што е иман кај ахли сунна вал џамаа? Што е сунет? Кај оние луѓе кои тврдат дека се припадници на ахли сунна или сунити. Улемата вели: Каулум бил лисан. Иман значи ел иману каулум бил лисан ва таздикум бил калб ва амалу бил џаварих. Јазиду бил таа ва јанкусу бил маасија. Иман што е? Иман е изговарање со уста. Кој е изговарање со уста? Ла илаха илла-ллах. Остранување пречкот пат. Што е тоа? Ал амелу бил џаварих. Тоа е работа со дело на иманот. Вал хаја, срам, каде се наоѓа срамот? Во срцето. Тоа е таздикум бил калб, тоа е потврдување со срце. Значи, вера што е? Дали вера е изговарање? Да, една третина. Една третина. Значи, ако човек вика ла илаха илла-ллах, нема дела, нема внатрешен осет, тој колку има од вера? Една третина. Човек има внатре иман. Меѓутоа не клане намаз, кај имам добро срце. Меѓутоа не ги извршува прописите. Исто така, неговото верување внатрешно не е искажено надвор. Нема никаков ефект, нема никаква рефлексија, одраз, сјај. Значи сонце е сонце. Ако сонцето не дава светлина, не дава зраци, тогаш не е сонце. Тогаш сигурно има облаци кои го попречуваат на сонцето да греите. И човек ако има, ја имам добро срце. Прво, тоа не може никој да го рече. Зошто? Бидејќи кој има добро срце, ние не знаеме. Ние гледаме ти какви зборови имаш и какви дела. Бидејќи вели Алија радијаллаху анху, вика срцата се копел, казан, а јазикот е она што се вика лајца. Што она што се тргнува од иманот, значи од котрот е внатре фрије, мора да имаме нешто да го истаиме надвор тоа што е. Иманот е во срце. Ми не знаме секој каков иман имаш. Меѓутоа, кога ќе видиме че прозбориш ти, и кога ќе видиме дело кој правиш, е тогаш можеме да речеме дека ти имаш иман. Зошто? Твојата уста и твоето дело е одразно на што е внатре. Ако човек рече има иман, а има навредлив јазик, има вулгарност, има бруталност, има ароганција, има клеветење, има озборување, има псујење, има вознемерување, има пренесување на туѓи зборови, тогаш можеме да констатираме дека неговиот иман е слаб, има мани. Затоа, иманот ќе користи додека си жив и додека правиш добри дела. Ако чекаш да те погоди несреќа, да те погоди искушение, и да не речам како потопување на фараон, па после да речеш, како што Аллах за оќелне ги пренесува зборови на фараон во Суре Јунус. Хатта иза адракаху лгарек. Фараон беше неверник. И тој се прогласи за Бог. Меѓутоа, кога почне да се дави во Средоземно море или Црвено море, хатта иза адракаху лгареку кал. И кога почна да се потопува и дави, кал рече, аменту, рече аменту аннаху ла илаха илла-ллах. Верувам дека тој е Господ, дека еден. Сега рече, не е тој Господ. Зошто се дави? Не може да се спаси, нема друга сила. Аменту аннаху ла илаха илла-ллах. Аменет бихи бену Исраил. Верувам во еден Господ во кој верува бену Исраил. Алан, Аллах вели, а сега? Вакато се ите мин кабл, вакунта мин ел мусилин. Сега веруваш. Сега беше. Сега свати. А порано беше оној кој чинеа неред на земја. Ово има не користи да ги кажа. И кај многу луѓе, иманот нема да им користи. Бидејќи нивниот иман, ќе го искажат кога? Ќе го искажат кога ќе паднат во мака. Во зор. Ќе оди кај сите доктори, ќе проба кај сите банки, и кога сите тие
ќе му ги затворат вратите и нема друго чаре, и тогаш како фараон кој се потопува, ќе рече, о Боже, помогни. Зошто не иманот го натерал да го рече тоа, туку неговата мака и зор. И тогаш тоа нема да има тежина и нема да има вредност кај Аллах Џелле Џелалу. И затоа иманот, драги браќа, е како цвече. Цвече кое го имаш дома. Ако тоа цвече не му ставиш малце гној, тоа цвече не му ставиш вода да го полеваш од време на време, тоа цвече ќе се исуши. Е иманот, што вели шејф, иманот е како оган. Ако редиш дрва во оганот, тој ќе свети, тој ќе гори. Ако во оганот не фрлаш дрва, тој полека ќе згасне. Кои се дрва на иманот? Тоа е ибадетот. Тие се добрите дела. Тоа е вербата во Аллах Џелле Џелалуху. Ако човек прави добри дела, прави убави работи, како дрва ги ложиш на оган, тој ќе дава светлина, тој ќе дава оган. Ако ти прекинеш, тоа што оган полека ќе згасне, ќе се направи пепел. Така и твојот иман, ако не го храниш со добри дела, правиш добри дела и наредби кои Аллах ги наредил и ги избегнува забрани кои Аллах ги забранил, тогаш може да се рече дека имаш иман, а инако иманот не е на уста, туку иманот е во срце, уста и дело. Тие се три главни компоненти кои го сочинуваат иманот кај Ахлу Сунна вал Џамаа во сасидна Мухамед ва алихи ва сахбихи. محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة.